Почитувани, политичката одмазда стана одлика на владеењето на СДСМ. Се бркаат луѓе од работа само затоа што се политички неистомисленици. Новата управа на јавното претпријатие Водовод од работа избрка 26 вработени во ова претпријатие. Причините кои се наведуваат во отказните решенија се банални изговори и се алиби за политичкиот реваншизам кој го спроведува оваа власт. СДСМ остави 26 фамилии без средства за основна егзистенција. 26 фамилии добија новогодишна честитка од СДСМ, на која пишува отказ. Ова ли е животот кој го ветуваше СДСМ? Ова ли е еднакво за сите и непартизирано општество кое го ветуваа? Ова е, почитувани, класичен политички реваншизам. Според информациите објавени во медиумите, власта брка од работа со цел празнење на работни позиции за членови од СДСМ. Ова не е живот, ова е беда за оние кои не се од СДСМ. СДСМ управува со јавните претпријатија, како да се нивен сопствен феудален посед. Власта си зема за право да одлучува кој и колку долго ќе остане на својата работна позиција, спротивно на устав и закон. Власта на дело ја спроведува политиката на Заев за бркање на луѓе од работа по принципот „ќе бркаме од чистачка до министер“. СДСМ, спротивно на законите и европските практики, се изживува со вработените во државната администрација. СДСМ внесува страв и несигурност кај граѓаните на сите нивоа на власта, на централно и на локално ниво. Граѓаните се исплашени, вработените во државна администрација под сериозен притисок. Правото е деградирано, а демократијата е урнисана. Основна одлика на Република Македонија под водство на СДСМ е партискиот реваншизам. Граѓаните не смеат да бидат жртва на политички реваншизам. СДСМ не смее да се изживува со вработените во државната администрација и со јавните претпријатија да управува како феудален посед. Ви благодарам.